Еве, повторно пак ме фати, од 19 ноември беше поплава. Тогаш дојдовте, снимавте, комисија после вас дојде неколку дена од општина, направија записник и рекоа: „Ќе видиме што ќе биде.“ До ден денеска сѐ уште не сме вратени, мислиме да се враќаме со фамилијата, ама нема враќање, сношти пак дојде река и пак не фати, пак влезе во собите. А се збори во Македонија, хуманитарно, Источна Македонија, Јужна Македонија, таму. Јас мислам дека и јас спадам во Македонија. А до сега никој ништо, од никоја страна нема никаква помоќ. Во туѓи куќи живееме со бебето, еве, два и пол месеца од 19 ноември, колку има од 19 ноември, не сме сѐ уште вратени. Таман да почне да се засуши малку, ама сношти пак дојде талас и пак не поплави. И дојде и машина пратија од општина, чистеше река, ама нема фајде. Голема река одеднаш дојде и синоќа околу 7:30, 8, наиде талас голем и пак, како што видите. Да, ова е трети пат поред, како? Трети пат е, 2013, 24 февруар ме фати, тогаш месец дена не бевме тука. 2014 прошли пат, на 19 ноември и еве вчера, 6 јануар пак. И до сега никој никаде, вика хуманитарна Македонија, јас не видов ништо хуманитарно во мојата Македонија.